Јавниот долг на земјата ја проби така наречената психолошка граница од 50% од БДП и сега изнесува 50,7 наспроти ланските кога изнесуваше 48,9, пишува Фактор, повикувајќи се на податоци од Министерството за финансии. Дали разликата од 1,8% поени треба да ја загрижува јавноста? Големувањето на јавниот долг не е загрижувачко, бидејќи ако направиме споредба со другите држави во обкружувањето, ќе констатираме дека кај некои држави јавниот долг изнесува 75% од бруто општествениот производ. Еве тоа конкретно е кај Република Хрватска. Кај Србија е нешто помало од нашиот, меѓутоа тоа не е загрижувачко. Загрижувачко е доколку како држава не сме во состојба да го сервисираме тој јавен долг, доколку не можеме навремено да одговориме на обрските, на доспјаните рати или по кредитите со кои сме се задолжиле. Од друга страна, надворешниот долг за првите 3 месеци е помал за 158 милиони евра и сега ќе изнесува 3,55 милиарди евра. Ако се направи споредба со земјите членки на Европската унија, ова не е супер висок долг, но Македонија го има хендикепот мала економија. Во истиот контекст, гувернерката на Народна банка на Македонија, Анита Бежовска-Ангеловска, изјави: Јавниот долг на земјата годинава може да се зголеми за 5% поени и би достигнал 55,7% од бруто домашниот производ, но сликата ќе биде јасна кога владата ќе излезе со ребаланс на буџетот. Според сите овие изјави и реалната состојба со корона епидемијата, станува јасно дека предстои уште една тешка година за сите. Дали кризата во вакви случаи води кон нови задолжувања, поготово пред избори? Секако задолжувањето ќе биде поголемо, тоа е, меѓутоа сепак пак ќе кажам, државата ќе мора да си направи простор и позадина дали и кога ќе може тие обрски да ги сервисира навремено према странските кредитодаватели. Сега тука е умешноста на државата да најде поволни кредитори, пред се тука мислиме на Светската банка и Меѓународниот монетарен фонд, а дури потоа да одат кон задолжување во комерцијалните банки. Доколку е за утеха, оваа слика не се однесува само на Македонија, како што е познато, застана работата, плаќањето даноци и придонеси, а расходите се поголеми. Ова буџетот ќе го направи помал за стотици милиони евра и пари едноставно ќе има помалку.